Денеска во визита зборуваме за влијанието на социјалните мрежи врз менталното здравје и тоа буквално на секоја возрастна популација, почнувајќи од најмалите, тинејџерите, адолесцентите, оние на средна возраст, па дури и повозрастните и постарите. Како да го надминеме сето тоа, како да ја најдеме најдобрата средина, да го извлечеме само доброто и позитивното, а во исто време да си го направиме убаво секојдневието. Ќе споменеме во еден дел и за заштитата на менталното здравје во време на COVID-19, како да размислуваме позитивно во целата ова сериозна и страшна ситуација за секого од нас, но она што треба да го имаме во предвид, да бидеме внимателни, ама и да ја зачуваме присебноста. На оваа тема денеска во визита разговараме со доктор Васка Митова, специјалист психијатар од Универзитетската клиника за психијатрија. Добар ден и добре ни дојдовте. Добар ден, благодарам на поканата. Актуелна ни е, доктор Васка, ситуацијата со COVID-19, ама некогаш мораме па да избегаме малку и од тоа, нели, да го релаксираме, да ги релаксираме гледачите. Свесни сме сите дека треба да сме одговорни, меѓутоа мораме да знаеме и да внимаваме и на менталното здравје. Од друга страна, преокупирани во нашето секојдневие со социјалните мрежи. И затоа реков на почеток буквално од најмалото до највозрастното. Така. А социјалните мрежи, нели, стапуваат веќе во една возраст каде што се има нели свест за нив некаде веројатно после 10-та година, но она што е интересно нели електронските уреди, односно YouTube видеа, цртани телевизија, екрани, да речеме, тие се застапени уште од најмалата возраст. За жал голем процент од дечињата, нели, нема денес дете кое што не гледа цртани или па што нема некаков уред да следи нели на YouTube подредени содржини, и тоа како има влијание врз менталното здравје, да речеме, и па и врз психичкиот развој на самите деца, подоцна нели на адолесцентите, па и во секоја возрастна група. Така да, влие и на физичкото здравје и на менталното здравје, но ајде ќе почнеме како се создава таа зависност и пред да преминеме на она психички или психолошкиот ефект, така, на биолошко ниво што се случува. Ете така, пред да имаме влијание или да го осетиме влијанието од психички аспект, така, предходи биолошкиот аспект, односно што точно се случува. Главна улога овде има една молекула која што ја нарекуваат нели молекула на задоволство, односно допамин. Допаминот е оној виновник за да се чувствуваме задоволни кога ќе изгледаме можеби некоја серија што ја сакаме наеднаш или пак видеоигрите исто така лачат големо присуство на или на допамин, социјалните мрежи особено, јадење на одредена масна храна или многу блага која што нели прави задоволство, тие се тие некои активности кои што лачат, тоест го зголемуваат лачењето на допамин, молекулата на задоволство, но и молекула на мотивација да се постигне повторно истото задоволство. Телото има начин да одржи одредена хомеостаза, се вика стручно, односно одреден баланс на тие молекули на сите молекули впрочем во телото. И мозокот тоа го прави со тоа што постепено се развива одредена толеранција на таа субстанца. Толеранција која што не тера повторно, одново и одновно да ја добиваме истата стимулација, истото задоволство, за да нели почувствуваме некаква награда. Значи, делува на центрите за награда во мозокот, допаминот, и чувствуваме едноставно награда, задоволство од извршената одредена активност. Така, да. Несвесно, не сакајки, сакајки да уживаме во тоа, така стануваме зависни полека-полека? Апсолутно. Исто како и останатите нели, субстанции кои што ствараат зависност, така и екраните, да речеме, односно уредите, електронските уреди, односно социјалните мрежи имаат исто на некој начин ствараат зависност во мозокот, како што ствара зависност, например, алкохолот, како што ствараат зависност психоактивните други субстанции, односно дрогите, како што ствара зависност, например, коцкањето, патолошкото, нели, коцкање веќе. Зависност, нели, ке кажеме дека имаме зависност на благо одредена, нели, храна, така еднакво овие уреди ствараат зависност во физиолошка, нели, зависност во мозокот, биолошка. За разлика од сите овие останати субстанции што ги спомнавме,
тие се забранети за помладата популација. Нели имаме забрана за заточење на алкохол на деца под 18 години. Забрана имаме нели за цигари, за употреба нели на цигари на помлади личности од 18 години кои веќе нели не се возрасни. А немаме забрана за употреба на уреди, за седење на компјутер цел ден, за видеоигри кои што навистина лачат големо високо количество на допамин. Немаме забрана за YouTube, за цртани, на дечиња се даваат уреди на најнарана возраст. Мислам, веќе сме сведоци на едно сосема поинакво секојдневно, кое што не ни можевме да го размислиме, да го замислиме пред, да речеме, некои си 20-ти на години. Кога не постоеше нели интернетот, пред постоење на интернет и на оваа дигитализација, која што на еден начин ни голесни многу животот, на дофатни се одредени содржини, интересни, направени се нели да бидат интересни, да не го окупираат вниманието. Од друга страна, ни се достапни одредени не толку, да речеме, добри, полезни содржини за нас. Односно, деструктивни, па и одредени содржини кои што се наменети за манипулација, неточни информации. Вие сте нели во оваа бранша на медиуми, нели се бориме со проверка лажни, на информации, со лажни вести, лажни информации, на кои што сме и тоа како сведоци секој ден, особено во оваа борба, нели сега актуелна со актуелната пандемија. Така, и сето тоа лошо и негативно влија, ама никогаш па и не сме свесни, веројатно знаете како, не носи животот и не носат сите настани активности секојдневно кои што ни се случуваат. Споминавте допаминот, активности кои го зголемуваат лачењето и активности веројатно кои што го намалуваат лачењето на. Така, допаминот. Па не би рекла дека го намалува, туку би рекла нели помалку се лачи во одредени активности. Како на пример учење, наспроти нели видеоигри. Како на пример расчистување на собата, или пак мијење на садови, или пак работни оврски нели во возрастната популација, читање на книга. Тие се некои активности кои што не прават таква гратификација, односно не прават такво задоволство и чувство на награда кога ги извршуваме. А и тоа како се потребни за да имаме за да бидеме нели функционални во текот на секојдневното живење. Не прават такво чувство на задоволство, на награда, на олабавување на напнатоста, напротив, дури може да бидат и напорни. Така, немаме уживање. Јасно, нели кога средувањето по дома или пак, не знам, одредена тешка работа или учење на испит, нели треба да седнеш и сати, сати да поминеш пред книгата. И прашање е нели колку ќе се одржува таа концентрација. Нели немаме доволно концентрација. Едно е учење еден саат, нели пред книга, и колку шета умот, нели немам концентрација, не можам да се сконцентрирам во тоа читање. А како наспроти тоа да направиме паралела како се одржува добро концентрација на оние активности кои што лачат повеќе допамин. Видеоигри, младите или возрастните кои што играат видеоигри, кои што на некој начин се навлечени на нив, со саати може да играат и да заборават на останати активности. Да заборават дури на онакви физиолошки активности како да мора нели да ги подсетуваат другите дека е време за ручак. И тоа е тој дисбаланс, да речеме, односно недобро балансирање помеѓу овие ситуации. Така. Сето тоа влие на мозокот, сето тоа влие на добриот сон. Имавме една тема, нели, токму со вас, дека колку е важен и значаен сонот за одржување на нормалните активности следниот ден, она што не очекува и што треба да го направиме. Така. Особено употребата на уреди пред подоцна во текот на ноќта, пред спиење, да речеме, и тоа како го нарушува лачењето на мелатонин, една исто така јака, многу битна молекула во мозокот, кој што треба да се лачи и нели да го спреми физиолошки телото за да втоне во сон. Доколку се користат уреди, се користат, нели, се скрола на телефон пред спиење, тие екрани праќаат сина светлина, фотони кои што едноставно го збунуваат телото, викаат уште ден, треба да си уште активен, мозокот треба уште да биде буден. И не дозволуваат да се случи тоа лачање и да се случи, нели, да се едноставно заспиеме во одредено време.
особено влијание има врз помлади личности и сега има некои статистички податоци кои што викаат дека помладите денеска спијат многу пократко отколку помладите, нели, кога сме биле ние на времето. Помлади на времето, кога немало, нели, уреди факви, компјутер, лаптоп или телефон, тие се тие уреди што лачат сина светлина и кои што се користат. Искратено е времето на сон. Со тоа е скратено времето на правилен раст и развој и де факто следниот ден се намалува внимание, концентрација, продуктивност, меморија, значи се она што е потребно за добро функционирање, особено да речеме неве пак кај помладите кои што треба да се едуцираат во текот на следниот ден, да учат или да одат во школа, да внимаваат на содржините кои што треба да ги нели да ги исполнат во текот на тој еден ден. Так, да, споменавте сонот и дури и се чудиме како со толку малку спиење успеваат после денот да го издржат или да го поминат. А веројатно тоа се собира, се акумулира па да, не е без последици. Значи, генерално 7 до 9 часа се потребни за секого. Мислам, и за возрастни индивидуа, во текот на старењето може би се намалува потребата од сон, но не кај сите. Значи, генерално кај 95% од популацијата од 7 до 9 часа се потребни. Сигурно страда и мозокот, да кажеме, и телото, доколку тоа е, доколку тој сон не се надоместува во текот на денот или во текот на викендот. Така да, еве една препорака, така, да барем да се ограничи употребата на тие уреди, да не бидат во спалната соба, значи да не се внесуваат во спалната соба и да се ограничат некаде саат и пол, би рекла, пред оној планиран термин за спивање. Така, да. Може би е тешко, ама не неостварливо, доколку човек биде малку поупорен, велиме, тука сме и ние родителите и комплетно и општеството, така, за да влијаеме, да им помогнеме на младите малку поинаку да го живеат животот. Па и за родителите исто важи, за так, и родителите заглавуваат, да кажам, затоа што тоа е на некој начин допаминот, нели, пак ќе се вратиме на допаминот, чувството на задоволство, чувството на релаксација што го дава, да кажам, со тоа задоволство. После напнат ден со 300 проблеми, животни ситуации, вознемиреност некаква, нели, што горе-доле сите ја чувствуваме, нели, треба некаков начин да се релаксира. Да. Но тоа е погрешен начин за релаксација на крајот на денот. Така, да. Наместо физичка активност да одбереме, нас ни е полесно да седнеме со телефонот или пак пред компјутерот или како иде. Велиме, добар пример треба да сме за децата, ама никогаш и ние родителите така го правиме она погрешното. Многу пати и несвесно, доктор Васка, така? Так. Како велите, кога ќе влезете во тој круг на зависност, веќе реално и не проценувате. Е, тоа е тоа, нели, задоволство и мотивација повторно да се постигне тоа задоволство. Значи, мотивацијата е да се задржи тука вниманието, односно концентрацијата, фокусот е овде. Затоа што со секое скролање, нова содржина, или децата што прават на таблети на YouTube, еден цртан, не се догледува тој цртан, втор цртан, трет цртан, да видам што има тука, ново, и нов круг, нели, на некаква награда. И после се постојано најчиста манифестација на она што се случува, нели, на биолошко, односно на невробиолошко ниво, и, нели, на дете која ќе му го одземеш таблетот или телефонот, почнуваат тука, нели, со различни начини на да го добијат повторно, викања, плачење и така натака. Изразувајќи го незадоволството. Изразувајќи го детето на свој начин, адолесентот на свој начин ќе го докаже тоа, ќе го направи, возрастниот на свој начин, односно возрастниот треба за себе да има доволно волја и мотивација да каже стоп. Ова веќе не е корисно за мене и за моето функционирање. Бидејќи на таков начин како и сите други зависности страдаат врските, релациите, страда фамилијата, страда времето посветено во свесно живење и страда, па и финансиски. Од секој аспект, значи, социјалната средина, релациите, нема дел во кој што нема некакво влијание ова, да речеме, таа зависност. Так. Сега збориме за некој, нели, употреба, прекумерна употреба, нели, кога веќе има... Се што е дозирано и онака во границите на нормалата, така, и добро е, баланс, нели, да имаме да си има, баланс. Да, баланс так. Да си има, веројатно, нели, да се свати како
на некој начин и тоа нели растератување од напратоста не е лошо доколку биде како награда после завршување на одредена активност која што ете сме требале да ја завршиме. Да се среди нешто, да се заврши одредена работна нели задача, да се научи нешто, да се нели помине ако се студенти одредена содржина дента што требало да биде помината и да се добие нели да си се да, сами да си го дадат тој период на употреба нели на социјални мрежи на уреди различни како награда, ама и да има одреден соотнос, да не биде нели наградата 45 минути за 15 минути учење. Така. Постојаната преокупираност со социјалните мрежи понекогаш создава и чувство на љубомора, чувство на тага, споредување на собствениот живот со животот на другите кои што ги гледате или ги следите. Многуте пријатели што ги имате на Facebook и на социјалните мрежи не значи веројатно дека сте толку многу друштвен, така и популарен или пак омилен и посакуван. Така. Ово особено има големо влијание кај помладата популација. Затоа што некако наспроти тоа што називот на кој што е нели социјални мрежи, и она за која што се направени нели за полесна социјализација, бидејќи ние сме социјални битија. Луѓето сакаме да бидеме поврзани, сакаме да живееме нели со други луѓе, не сме животни кои што нели живеат сами, туку сме луѓе кои што нели комуникацијата е доста битна и социјалното поврзување. Наспроти она нели за кое што се створени тие медиуми веројатно е дека не прават помалку социјални битија. Зошто? Значи кај возрасните можеби нема таква импликација како што има импликација на пример кај младите личности кај кои што нели де факто треба да се градат и да развиваат различни вештини за градење на одредени значајни релации со други луѓе, градење на подлабоки пријателства, градење на различни врски, љубовни врски. Во оној период за кој што нели за тие врски треба да се развие одредена социјална вештина, начин на пристап кон одредена девојка, момче, пријател, другар, другарка. Сега сме толку поврзани, значи поготово младите нели сте толку поврзани, од друга страна толку и како оддалечени едни од други. Оддалечени, бидејќи тие друштва кога ќе ги видите, значи кај сите, нели, кај особено кај помладите, не постои една доза на сомнеш дали е културно или некултурно, нели, кога седите на кафе или на ручек на вечера, дека нели треба, дека нели не е културно телефонот да се држи постојано, наместо да зборите со пријател што е тука, да зборите со некој друг. Кога разговарате, треба во очи да се гледате, нели тоа останало од времето? Да, ама и самите разговори, не е разговор, ако нели сме се сретнали на кафе и сега јас си читам нешто или пишувам или разговарам со некој друг на социјални мрежи. Значи, се губи способност за развивање на јаки, длабоки врски и релации, кои што на друг начин помагаат во градењето и во развивањето на личноста. Во справувањето со подоцнежните нели потешкоти и понатака. Да. На пример кај децата, кај малите деца, на мали деца има најбитна помошта, поддршката и потврдата што ја добиваат од родителите и се задоволни. Ако е родителот тука, добар сум, значи добро ми е. Со текот на растењето, особено во нели во адолесцентните години, на природен начин се оддалечуваат нели од родителите во смисла на потврдата од околината, односно од врсниците им е многу побитно. И тука е усуштина замката нели со социјалните мрежи. Бидејќи колку што се добри за да нели се поврзеш со одредени пријатели, толку имаат негативно влијание бидејќи многу е им е битен бројот на пријателства, бројот на следачи. Нели не дај Боже некој да ме одследи, па нели зошто е тоа така? Каква импликација има? Нели лайк или колку лайкови ќе добиеш, па дали е нешто популарно или не е популарно? Едноставно тоа е некоја вештачка создадена некоја таква ситуација, така? Да, вештачка ситуација и вештачки како да се изразам, вештачки механизам на вреднување на нештата, дали е нешто добро или не е добро. Не е добро, така, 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 да. И
Тука се ствараат тие пропусти во развивањето нели на комуникациски вештини, пропусти во стапување во врска, па и потоа во раскинување. И веројатно и незадоволството тука е така многу лесно може да се појави. Апсолутно, тоа, ако некој некој содржина, па има и, нели, и булинг, или она што викаме врсничко насилство. Да, кога на социјални мрежи сме биле сведоци многу пати, кога нели на социјални мрежи има напад на една конкретна личност, и тоа е некако на некој начин организиран напад. Секој се крие позади одреден нели профил, никој не е лично да се конфронтира со одредена личност, туку сите се кријат позади својот профил. Многу е лесно да напишеш нешто и не сваќаш дека позади тој друг профил... Лавина на коментари ќе почат, нели? И позади и не знаете веќе тој што друг профил напиша. Има исто личност, која што има емоции, чувствува и не се размислува за импликацијата, нели, на тие лоши зборови, како ќе влие врз емоциите на таа личност. Так. Колку ќе повредите некого, колку ќе го навредите и... како потоа тој ќе се справува со сето тоа. Точно. Да. И механизмот на справување, бидејќи еве гледаме се послаби и послаби механизми на справување со одредени стресни ситуации. Така. Не е лесно се чувствуваат од друга страна нели послаби релации со друга полабилни другарства, не толку длабоки, немање поддршка, немање капацитет односно вештина да побараш помош. Така. И добиваме осамени индивидуи, затоа е зголемена на секаде на светски рамки, статистички гледано стапката на анксиозност и депресија кај помлади личности, стапката на обиди за суицид. Так. На светско ниво, мислам, застрашува порастот на тие на сите овие состојби кои што се случува, така мали состојби и особено се поврзува со воведувањето на социјалните мрежи. Така да. Доктор Васка, веќе имаме и гледачна линија. Да. Добар ден, ве слушаме, повелете. Ало, добар ден. Добар ден. Се јавува една баботка и опаланка. Добра. Сакам да прашам добар ден до докторката и до билето, новинарка. Повелете. Сакам да прашам за мојот сопруг, стар човек е, 76 години и 7 дете, у седмата е. Беше лани лето, мислам, 2019. Порано е болен. Беше кај психолог у Скопје, од нервологија во прати Кристина Поповска. Лекови пие од тамо. И сега не знам како да ви кажам и што да ви кажам. Ние лекови ги кој е проблемот само? Ке ни кажете ли кој е проблемот на вашиот сопруг? Да, проблемот е, изгледа се до Хајмарево ли, Паркинсова ли болест, како се вика, заборава, не може да води ногите му, откажаат двете. Не може апсолутно ништо сам, јас сум 73 години баба. Со остеопороза, со нервози, со све. Так. Не могу више никаде да го одведем ни на контрола за Скопје, ни овде. Дали е можно да ги пие тие лекови што ги пие? Вака, јас извинете што ќе ве прекинам. Да, слушнавме кои се проблемите. Невролошки така, проблеми невролошки повеќето. Веројатно да. И кои што веќе има нели, импликации так. Врз психичкото здравје. Но сепак нели, треба да се следи кај конкретен специјалист, да се појдат на контрола, да се изврши една контрола за да се даде соодветна терапија. Ова е тешка ситуација. Жалам што слушам нели, за вакви проблеми. Да. Навистина е една трауматска ситуација за цела фамилија, но сепак ќе мора нели да се изврши невролошки преглед, ако има потреба нели психијатриски преглед и да се ординира одредена терапија. Да се знае што точно би помогнало нели во ситуацијата. Добар ден и за следниот гледач, повелете. Ви се молам, се работи за мојата ќерка. Така. Дали може докторката да ми помогне, пошто она почна да биднува агресивна, а вика дека ние треба да се лечиме, а не она. Како да постапиме, докторке, што да направиме, не знам, ја, овде кај незината мајка, не знаеме ни братот, ни сестрата, како да постапиме со неја. Има три дециња, ги остави, замина за Охрид, се врати од Охрид и уште е таква агресивна, е неподнослива, многу збори. Како да постапиме? Не можеме да ја натераме, доди на лекар, никако, не сака да слушне. А пред тоа, пред неколку години се лечеше, меѓутоа не се долети валда. И сега оваа агресивност е наистина голема. Дори и покуша со нож
Према керката нејзина, има керка 17 годишна и има две синчиња. Едното е 8, а другото е 10. Како да постапиме? Они се веќе кај таткото. Така, они бегаат од нејзе. Дали ми разбирате? Не знаеме како да постапиме. Така. Кажете ми со брза помош, кажете ми совет. Ке, колку што можеме вака, нели, по телефон, барем мала утеха да дадеме, нели, не се во обшто лесни едноставни. За, да, за сериозна, да. Како што разбрав, психијатриска ситуација, која што доколку ги надминува според овие ситуации што ги кажа гледачката, ја надминува, нели, да речеме, она што може, нели, совет да се даде преку телевизија. Мојот совет би бил, со секогаш зборувам за сите пациенти, значи со љубов и со трпение. Кога со љубов и со трпение не може, нели, да се укаже на некој дека има потреба од помош, а тоа е очевидно на сите, постои втората опција, тоа е евентуално со, нели, преку матичен лекар да се договори лицето да биде спроведено макар и присилно на преглед психијатриски. Ако има потреба, матичниот лекар ќе процени дали има потреба од придружба на брза помош и полиција. Во вакви случаеви, каде што нема критичност од самиот пациент, и верувајте, и на нези е тешко. Значи, која таа внатрешна напнато за да правиш такви... Нели... сам не посакал да биде во таква ситуација. Абсолутно. Така, и тоа е многу тешка ситуација во која што пред се и пациентите страдаат, а потоа и цела фамилија. Затоа еден е патот, тоа е преку стручна помош. А ние ќе процениме дали има потреба од хоспитализација, терапија и така натака. Така. А човек никогаш сам нема да призна и нема да сака, така? Да па, оди никогаш... на местото каде што треба прегледот да се направи. Па, зависи. Колкава е, зависи од примерот. Да. Колкава е критичноста за нели тоа што се случува, да. Дали ги надминува одредени рамки, нели, на што ги викаме за едно... однесување кое што е очекувано. Така, така. Уште 5-6 минути имаме до самиот крај. Так. Велиме, треба да се тргнеме од социјалните мрежи или дозирано така да го користиме сето тоа. Меѓутоа, во време на пандемија со COVID-19, дојдовме во сосема обратна ситуација. Ако велевме дека на децата треба да им ги тргнеме компјутерите и таблетите, так. Се најдовме во ситуација во која дури по наводници бевме срекни кога тие повеќе време беа на сето тоа, за да не бараат да одат надвор, да не бараат да бидат со другарите или другарчињата, за да се заштитиме од инфекцијата. Так. Не, нели, сега да не ги оцрниме многу социјалните мрежи денеска, нели, да не сватат гледачите дека се е црно, што е на некаков екран. Прашањето е во балансот. Да се најде баланс и за, нели, активностите кои што ни носат повеќе задоволство и за одредени други, нели, одговорност врз кој што имаме активности како учење, како работни задачи, надградување лично на себе си. Значи, кога сме повеќе дома сега во оваа пандемија, да се искористи, нели, периодот кога сме дома за некаква можеби нова друга активност или читање на некоја книга што сме купиле од сајам за книга пред 5 години и никош не сме отвориле, нели. Така да се направи еден баланс во текот на денот, кога е во ред употреба на нели, на овие социјални мрежи, па стапување во контакт на, нели, со различни пријателства, пријатели. Ние веќе имаме пријателства кои што се долгогодишни. Еве, моите некои од другарките повеќе од 30 години сме пријатели и сега, нели, бараме алтернативен начин да се видиме или на далечина, или пак на една групна видео, да речеме, врска. Така да не е се лошо. Особено кај повозрасната популација, каде што, нели, сега се малце лимитирани тие контакти со помладите, да не останат исклучени возрасните бабите и дедовците, кои што, нели, се на некој начин се штитат повеќе дома. Затоа постојат останати, нели, платформи како Viber, како Skype, па да останеме во контакт со нив. Они на тој начин би биле некако заедно со нас. Мислам, иако сме одделени, на некаков начин ќе бидат, нели, да ги користиме... учесници во сите секојдневни, но на безбедна дистанца. Да ги користиме и да ги излечеме само добрите и позитивните работи, така? Абсолютно. Да. И многу интересно, кога би прашале, например, најчесто децата, односно младите, се разумни. А ние ја подценуваме нивната моќ за адаптација. Они може би многу подобро се адаптира, има и одредени исклучоци, нели? Се адаптира на ова сега што се случува.
Возрастните се тие кои повеќе се бунат за носење маска или за ова, за она, за рестриктивни мерки, да речеме некакви. Децата многу лесно се адаптираа. Заради тоа да не ги подценуваме и да направиме одреден договор со нив. Например, да се запраша одредена млада личност, тинеджер, адолесцент, колку време сакаш ти да поминуваш на телефон или на компјутер? Верувам дека повеќето ќе добијат некој разумен одговор. Значи, како 2-3 часа, нема да добиете 12 часа како одговор. А ако е оставено така на нивната волја, нема да добиеме соодветен прекин, бидејќи треба многу силна волја за да се направи прекин, ако особено ако има одредено зависничко однесување. Да. Ако веќе е навлечена нели одредена личност на видеоигри, и ако кажеш крај од преку еден ден, стоп, од денес нема, веројатноста дека ќе добиеме одредено агресивно однесување е голема. Затоа треба со пак љубов и трпение, разговор, посветување на внимание и нели разумно справување на со ова, да речеме некако закана во однос на нели на менталното здравје на сите и на помладите и на повозрастните. Така, со оние бројки кои вчера веќе ги имавме, така, стравот повторно е присутен кај нас, сакале или не сакале, постојано сме под некаков притисок, велиме стравот ќе не натера можеби да ги почитуваме повеќе мерките, так. Ама пак да не одиме до она голема крајност, така? Па, и тука ни е потребна средина? Да. Стравот, додека е во одредена, значи стравот може да биде конструктивен, односно да не штити. Затоа што ако нема постоење на страв, односно ако не веруваме, не постои ова замка лага, не знам што, нема да се штитиме. Така да потребна одредена доза на предпазливост и на страв, за да можеме да се заштитиме, да практикуваме одредени нели мерки на заштита, маска, дистанца и така натака. За да нели не влеземе во таа ситуација да кажам, па дури ако веќе се случи нели да се случи веќе толку распространето, практично е некогаш невозможно да се избегне и во таа ситуација да останеме присебни со еден нели разумно следење на препораките нели на матичните лекари и се што ќе кажат тие. Имаме телефонски линии за психолошка поддршка на клиниката за психијатрија, која што се секојдневни, нели, бесплатна телефонска поддршка за луѓе што се во самоизолација, во изолација кој што за родители исто така, кој што се справуваат со одредени потешкоти во адаптација на ова ново наметнато, да речеме, секојдневие. Така да, тука сме. Секој кој што има потреба, така, да, може да си побара совет, па некогаш и само совет по телефон ќе биде веројатно доволен, така да го охрабрите човекот. Да, дека толку успешно работи оваа телефонска линија во текот на овие повеќе месеци од почетокот на кризата. И сме, тоа е целта, нели, телефонски, нели, бидејќи имаме некаков авторитет врз оние што се јавуваат, да се растеретат некои дилеми, напнатоста, да дадете до сигурност дека вака ќе биде, онака ќе биде. Едноставно, смирувањето, верувате, они после кажуваат, леле, колку ми олесна со разговорот. Да. А толку требал? Толку. Значи, 10-20 минути разговор некогаш прават многу. Да не преиде стравот во деструктивен. Значи, да не преиде во паника. Ако преиде во паника, веќе ја инхибира личноста да не може да се справува соодветно со ситуацијата. Целата ситуација. Значи, конструктивен страв, држање на мерки, исправување со се она што нели ни го нуди секојдневието. И продолжуваме да го живееме животот нормално. Ви благодарам за гостувањето, доктор Васки. Благодарам за поканата. Так. Почитувани гледачи, останете и понатаму со нас. На самиот крај, уште еднаш кратко подсетување, почитувани гледачи, денес имавте можност да го проследите разговорот во рамки на визита со доктор Васка Митова, специјалист психијатар од Универзитетската клиника за психијатрија. Зборувавме за негативните ефекти и влијанието на социјалните мрежи врз популацијата, конкретно врз помладата, меѓутоа и целото време поминато пред телевизор, компјутер, таблет или телефон, буквално од најмалата возраст па до оние повозрастните и постарите. Треба да си најдеме начин или пак модел како добро да го поминуваме секојдневието, да бидеме присутни на социјалните мрежи, меѓутоа дозирано, да го извлечеме само позитивното, а во исто време и да ги одбираме и селектираме информациите кои што ни се пласираат. Останете во добро здравје, почитувајте ги мерките на заштита од COVID-19. Со нова визита се гледаме во понеделник во истиот термин.